Еј, Дритон, јас сакам да идам подлабоко долу во катакомбите. Доаѓаш? Абе, кај подлабоко од ова, во дупка ќе влезеш? Па таму е поинтересно. Ај, ќе те чекам јас. Каде ќе... Тука сум. Да видам нешто. Во овие катакомби биле сместени гладиаторите, кои се спремале за борбите. Во римските амфитеатри, гладиаторите се бореле меѓу себе, но и со диви животни. Целта на борбите, што денес е сурово и незамисливо, биле да ја забавуваат публиката. За да го одржи граѓанскиот мир, Рим се водел од максимата „леб и игри“. Или во слободен превод, дајте му на народот леб и забава и нема да се побуни. Оваа пракса, за среќа, се напуштила до четвртиот век со прифаќањето на христијанството. Ова, како и други политички превирања во Римското царство, биле инспирација за да се создаде култниот филм „Гладиатор“. Меѓутоа, за разлика од Максимус Десмус, во реалниот живот малкумина успеале да живеат доволно долго за да се стекнат со славата гладиатори.